Здружението Центар за развој на заедницата Кичево во соработка со трите основни училишта Санде Штериовски, Кузман Јосифовски Питу и доктор Владимир Полежиновски и двете средни училишта Мирко Милески и Дрита од Кичево и откупната фирма Евроконтакти од Прилеп во следните 16 месеци, започнувајќи од јануари 2017 година до 30 април 2018 година во Кичево, ќе го спроведува проектот Иновативни локални алатки и пилот тестирање за селектирање, собирање и рециклирање на пет пластичен отпад од домаќинствата во Кичево. Проектот е со вкупен буџет од 46.637 американски долари, од кои 24.538 се обезбедени од страна на Глобалниот еколошки фонд, програма за мали грантови Македонија, додека остатокот е обезбеден со учество на Здружението Центар за развој на заедницата Кичево, петте училишта и откупната фирма Евроконтакти од Прилеп. Со спроведувањето на овој проект сакаме да воспоставиме еден систем за третман на отпадот во општината и да се воспостави пракса на заедничка работа за доброто, односно за корист на заедницата. Која би била корист на заедницата од овој проект? Со тоа што би се намалиле количините, односно би се намалил ризикот од испуштање на неразградливите органски загадувачи од оваа пет пластична амбалажа. Активностите од проектот се насочени кон намалување на количините на неразградливи органски загадувачи преку одржливо управување на дел од цврстиот пластичен комунален отпад со пет состав. За таа цел ќе се спроведат активности за воведување практика на примарно селектирање и собирање на пет пластичен отпад и воведување на рециклирањето, во кој се вклучени учениците и вработените од трите основни и двете средни училишта од градското подрачје на градот Кичево. Задоволство ми е да кажам дека активностите, како што спомена и координаторката на проектот, веќе се отпочнати на терен. Така да веќе имаме формирано два тимови за едукација, односно четворица едукатори кои што веќе работат со учениците од основните и од средните училишта во делот на едукација на самите ученици за целокупниот процес и на собирање и на селекција, меѓутоа, значи, на рециклирање на самата пластика. Очекуваното влијание од проектот е стимулирање на социјализацијата и самоорганизираноста помеѓу вработените, родителите и учениците во основните и средните училишта преку низа групни активности, едукација на сите жители, припадници на различни етнички заедници за вклучување во примарна селекција на отпадот за намалување на неразградливи органски загадувачи. Едукацијата и кампањата како активности на проектот ќе придонесат за зголемување на количините на селектиран отпад минимум за 10% со самото подигнување на свеста кај учениците, а преку нив и кај родителите како граѓани на општината.